Лекови за канцер, кардиоваскуларни болести, мултипла склероза и хемофилија. Да. За овие лекови досега се поднесени апликации до Министерство за здравство за ставање на позитивната листа. Сепак, кога новите лекови ќе бидат достапни, нема конкретни информации. За ажурирање на листата, здравствените власти ќе бараат дополнителни 2,9 милиарди денари од државниот буџет. Доколку се внесат голем број на вакви молекули во позитивната листа од старт, тоа најверојатно би предизвикало огромно оперетување и на фондот, меѓутоа пред се и на државниот буџет, затоа што да, фондот собира придонеси, меѓутоа во голема мера се финансира и од средствата кои што се префрлаат и од ресорните министерства, а тоа се, впрочем, средства добиени од генералниот буџет на оваа држава. Веледрогериите пак реагираа на долгите тендерски и бирократски процедури. Еве, апликацијата поднесена и викаме готово крај. И додека размислуваш дека ете го готово крај, сфаќаш дека уствари е почет. Значи, одиме сега, ако е тоа првата фаза, самата апликација, одиме на втора фаза, ќе се разгледуваат документите во Министерство за здравство, од страна на комисијата, ќе се викнат стручни тимови експерти од различни области да потврдат и да се размислува за ставање на лекот на позитивна листа. Според најавите на здравствените власти, позитивната листа во иднина ќе треба да се обновува два пати годишно. Ќе треба еден пореален систем, кој што редовно ќе се ажурира, затоа што новиот правилник кој се донесе и кој што ги вметна дури и посебните договори, дава една можност за сите овие препарати да бидат на поинаков начин третирани, да бидат по-безбедно набавувани или, ако сакате, со по-пристапни цени. Позитивната листа не е ажурирана повеќе од една деценија. Иако министерот најави дека првите нови лекови ќе бидат достапни во октомври, сепак тоа не се случи. Зашто меѓути се правдаше дека пролонгирањето е поради бирократијата.